па мислам дека неговото заминување, односно бегање од земјата и избегнување на казната затвор, за Македонија ќе има големи реперкусии, особено од аспект на она што значи ревоспоставување на принципот на владење на право во државата. Имено, целиот отпор во Македонија всушност започна поради тоа што граѓаните чувствуваа правна несигурност, беа жртви на селективна правда, а од друга страна беа сведоци на тоа како политичарите 27 години поминуваат неказнето за делата кои што ги сториле. Мислам дека токму со овој случај ние ја изгубивме шансата, односно власта ја изгуби шансата, да им покаже на граѓаните дека навистина сака да направи промени во Македонија, кога станува збор за неказнивост. Мислам дека пропустите кои што се направија во случајот на Груевски, ако не доведат до тоа да има одговорност од оние кои што биле компетентни да постапуваат во случајот, особено Министерството за внатрешни работи, дека на крај за Македонија ќе значат големо фијаско, особено кога станува збор за пристапните, за преговорите за членство во Европската Унија. Не може да се работи за несмасност, не може да се работи за незнаење. Мислам дека се работи за договор и мислам дека изјавата на Заев, односно помирувањето, беше вовет во сето она што понатаму се случуваше. Тука мислам дека никој нема против по однос на тоа дека треба да дојде до такво нешто, да, но не во овој момент, без да се случи претходно правда. Премиерот не може да се постави над правосудните органи. Премиерот и собранието на Република Македонија не можат да амнестираат луѓе за кои што се водат веќе постапки. Ако тоа се случи, тогаш ќе дојде до апсолутно урнисување на владењето на правото во Република Македонија.